Ќе биде. Ќе дојде. Ќе бликне и тука еднаш за секогаш слободата и за нас. Од тоа далечно време на букварот на неговите мечти, буквите обединати ги читаме нашата кататневна слобода. Престорен, во румен изгрев низ полињата древни, со пулсот сончев ура, часкум весел, појот славе и плиска, часкум развигори на темето носи, часкум звездите сред небо ги чува. Гоце е тука, зашто гоцеви сме сите. Почитувани дами и господа, повеќе за животот и делото на предводникот на македонското револуционерно движење за ослободување од османлиското робство ќе слушнеме од речта на господинот Петар Јанков, градоначалник на општина Струмица. Нека повери господинот Јанков. Почитувани сограѓани, денес, на 4 февруари, обележуваме 154 години од тргањето на еден од најголемите синови на Македонија, великанот Гоце Делчев, револуционер и организатор на борбата за слобода на Македонија. Гоце Делчев беше визионер, мислител и човек со длабока вера во еднината на својот народ. Во време на темнина и неправда, тој гледаше светлина. Во време на страт, тој снесуваше храброст. А во време на поделби, тој повикуваше на единство. Неговата позната мисла го разбирам светот единствено како поле за културен надпревар меѓу народите и денес потетува дека вистинската сила на еден народ е во знаењето, во достоинството и во меѓусебната почит. Гоце веруваше во слободна Македонија и во човечноста како највисока вредност. Струмица, како град на историја, традиција и слободен дух, со особена чест се поклонува пред неговото дело. Нашата Струмица била сведок на чекорите на револуционерите, на нивната жртва и на нивната непоколеблива верба во подобро утре. Затоа, споменот на Гоце Делчев е жив дел од нашиот идентитет. Нашата обврска денес не е само да се сеќаваме, туку да продолжиме по патот кој тој го трасираше. Да градиме општество на еднаквост, на можности, на напредок и на соживот. Да им оставиме на младите генерации држава во која ќе може да сонуваат, да создаваат и да живеат достоинствено. Нека не биде пример неговата решителност, неговата жртва и безгранична љубов кон Македонија. Денес гордо му даваме чест на Гоце Делчев. Вечна слава на великанот. Почитувани, следува рецитал во изведба на ученици од Основното општинско училиште Гоце Делчев Велюса. Да ги слушнеме. Низ земјава, кружна далечна, тргнале луѓето со тага вековна, ја соединеле ноќта со денот, го изгубиле лицето и тенот, без топлина, без сончев зрак, минале низ виножито, се скриле во мрак. Секој ден утрото росно зазорувам, а јас, сама со себе, сон си зборувам, за земјата моја таговна, поробена. Мојата земја со тивок јасен глас ме вика. Јас на прагот застанувам и велам, за секој чесен син во неа место има.
Како човекот правек, историјата ти вреже лавчело, среде родот човечки и мачен, ти се креваш како границ стебло. Помеѓу земја и земја стоиш ти, помеѓу ден и ден стоиш ти, помеѓу збор и збор стоиш ти. Свет запис ти си, и херој наш и оровска сила. Кон небото посегај и будно пази, и немој во страв да шириш честни и борбени крила. Ки нисуваш по земјата македонска, сите бој ги одбираш и ги бериш, но на крајот сите ги немаш. Од тебе се знае, сал завет свет на гордост што е рамен. Храброста твоја чиста ко сонце сјае, со значење и на најтврд камен. Отсутноста твоја никој не ја сетил. Ти си овде и тука за секогаш. Кај ја научи таа магија борецу, да можеш на секогов срце да се всели секогаш. И крв потече низ многу места наши, и смртта упостоши се ко гром. Но кој од смртта може да се плаши, што му умира за својот роден дом? Ако паднам, за тебе го чинам, ке умрам слободен, не како црн роб. Ти тогаш, мајко, скут слободен на сина си, дај му мирен гроб. И сега, вклештен меѓу два зида спијам, а вечно сум буден. Буден за деновите на сотрена зоба, на огреено утро, кога одлетува мракот. Болката на кора ја запишав, издивнав и во себе си реков, слобода пак ќе вратам. Крајот ви се ближи, здивот ваш се гуши, на народот песна да му кажам сакам, јунакот е роден, робство што ќе сруши, а робот кога врие, нема страф од кама. Се што е наше македонско е било. Чудно приказно е тоа, но вистината. Така велеше и тој, најхрабар, најсилен учител наш. Краток беше Гоцевиот живот, но долго, бескрајно долго е неговото време. Таголена испакана, остани горда и удостоена. Разгрни пазови земја извалкана, запуштена, за да го прегрне сина си кој беше најмалку роб. Биди за уште една загуба погорда и не плачи. Плачот му прилега на оној што уште има солзи доста. Делата делчеви се достојни само за поклон и слава. Како да измислам песна во која ќе те има само тебе, кога твојот почеток и крај беше твојата татковина? Како да раскажам за судбина јуначка само за тебе, кога силно беше врзан за братска дружина? Го изуде без патјето што вечен пат ти беше, без рода на твоите растурени рани, кода беше лани, вчера или сношти. 3 подземја сега ги пошта твоите мошти, и со тебе е бесмртна само смртта твоја. Денес да можеш ќе видиш, во слободен крај е земјата твоја. Да можеш ќе здогледаш народ во слобода, среќен под небото кој истора радост бесконечна. Знам, сонот е среќа, и среќа и слобода света, но овде слободата е миг на трајање бесконечно, реалност запечатена довека. Затоа ти си завет наш незаборавен, ти траво запишена кај човека. Ги повикувам представниците на Општинскиот одбор на Сојуз. Го повикувам градоначалникот и представниците на Советот на Општина Струмица да положат свежо цвеќе. Ги повикувам представниците на Општинскиот одбор на Сојуз на борците да положат свежо цвеќе.
Ги повикувам представниците на СВР Струмица да положат свежо цвеќе. Ги повикувам представниците на Општинскиот комитет на ВМРО-ДПМН Струмица да положат свежо цвеќе. Ги повикувам представниците на Унијата на млади сили на ВМРО-ДПМН Струмица да положат свежо цвеќе. Ги повикувам представниците на Унија на ветерани на ВМРО-ДПМН Струмица да положат свежо цвеќе. Ги повикувам представниците на Унија на жени на ВМРО-ДПМН Струмица да положат свежо цвеќе. Ги повикувам представниците на Општинската организација на СДСМ Струмица да положат свежо цвеќе. Ги повикувам представниците на локален клуб на Социјалдемократската младина на Македонија Струмица да положат свежо цвеќе. Ги повикувам представниците на партијата Левица да положат свежо цвеќе. Ги повикувам представниците на Основното општинско училиште Гоце Делчев Велјуса да положат
свежо цвеќе. Ги повикувам представниците на директори на основни и средни училишта во општина Струмица да положат свежо цвеќе. Почитувани присутни, свеченостите по повод 154-та годишнина од раѓањето на легендарниот револуционер и предводник на македонското револуционерно движење за ослободување од многовековното османлиско робство, Гоце Делчев, завршија. Ви благодариме на присуството со искрени желби за уште многу средби давање на показ на незаборавот кон нашите историски светини. Благодариме на присуството.